Итно прекинување на штрајкот на просветните работници и враќање на диалогот побараат членовите на самостојниот синдикат за образование, наука и култура, кои денеска се собраа пред канцеларијата на синдикатот во Скопје. Во име на мнозинството членови на синдикалната на синдикатот за образование, наука и култура, на оние кои не ја поддржуваат одлуката за штрајк и бојкот на работата на училиштата, би сакал да го изнесам нашиот јасен и недвосмислен став, односно барање до синдикалниот председател господин Неделков и потесното раководство. Најтно да го прекинат штрајкот и борбата во интерес на сите просветни работници за враќање на достоинството на професијата. Да проложи единствено преку социјален диалог, кој и досега ни овозможува унапредување на нашите права и состојби. Се надеваме дека разумот ќе преовлада, страстите ќе се смират и со ладна глава нашето раководство ќе размисли и ќе одлучи да го послуша најголемиот дел од членството. Членовите на СОНК велат штрајкот, кој што според нив председателот Јаким Неделков сака да го искористи за лична промоција, се покажа како неуспешен, бидејќи 85% од училиштата редовно се одржува настава. Наставниците велат штрајкот предизвика само штети како за учениците кои загубија дел од наставната програма, ги поделија и наставниците. Штрајкот, како што вели Ристовски, ки има финансиски последици по оние што штрајкува, бидејќи за деновите кога не држале настава не им следува плата, а истата треба да ја надомести СОНК, но оттаму засега јасно не се произнесува по ова прашање. Штрајкот на дел од просветните работници трае веќе две недели. Родителите од Куманово и Струмица, каде повеќе од училиштата се во штрајк, исто така побараа прекин на истиот, бидејќи стравуваат дека прекинот на наставата трајно ќе се одрази врз образованието на нивните деца. Апелираме дека ако имаат они проблеми со институциите на системот или со Министерството за образование, си има маса, нека преговараат со институциите. Значи, да не иде на штета на нашите деца. Значи, ние нашите деца би требало да ги испраќаме на училиште, нивното место е во школските клупи, а не на улица и дома. Просветните работници бараат зголемување на платите за 25% и укунјување на казните за наставниците при екстерното тестирање. Министерството за образование и наука испрати апел за прекинување на штрајкот, а потоа враќање на преговарачката маса.